Во силна конкуренција со учество на џудо клубови од 11 држави, џудо клубот Гладиатор од Кочани се врати со освоени две втори места, едно поединечно и едно екипно, од Балканското првенство што викендов се одржа во Кавадарци. Истото беше во техничка организација на Џудо Федерацијата на Македонија. Тренерот на кочанскиот џудо клуб задоволен од постигнатите резултати. Нашата репрезентација за прв пат во историјата на македонското џудо во микс категорија мажи и жени го освоивме второто место. Тоа значи дека имавме одличен настап, каде што нашите репрезентативци се бореа поединечно и екипно. Во поединечна конкуренција најдобар успех можам да нагласам дека беше Анастасија Качаникли, која го освои златото, а понатаму во микс имавме борба со големата Албанија и Босна и Херцеговина, каде што со 4-2 го загубивме мечот од Босна и Херцеговина, каде се закитивме со второто место. Шекеровски додаде дека се надева дека со повеќе тренинг и труд следната година ќе се искачат на пиедесталот и ќе освојат злато на Балканското првенство за сениори, што во март месец ќе се одржи во Тирана.